Во ред, известувањето го имате сите пред вас. Станува збор за две точки: одавање на почит на починатите во катастрофалниот пожар во општина Кочани и доделување на финансиска помош за настраданите во пожарот во општина Кочани. Ве молам да гласаме сите дали го констатиравме предложениот дневен ред. Бидејќи едногласно е констатиран, можеме да преминеме кон отварање на комеморативната седница на општина Шуто Ризари во чест на настраданите во Кочани. Во таа чест ќе ве замолам да станеме сите да одадеме настраданите. Почитувани граѓани на градот Кочани, од оваа комеморативна седница, пред се во името на граѓаните на општина Шуто Ризари, во името на општината и Советот на Шуто Ризари, би сакал да ви изразам длабоко сочувство за настанатата трагедија на која изгубивме сите многу млади животи. Страшна вест која не потреси и запрепасти сите нас, не оби во тага и црно. Семејствата на загинатите немаат надоместок за тагата на изгубените. Но кај нас останува можноста за солидарност, хуманост и сплотеност. Од срце им посакуваме што побрзо закрепнување на повредените, но и сплотеност на нас останатите, заедно да ја поделиме тагата, бидејќи споделената тага секогаш е полесна. Во таа чест, денес во општина Шуто Ризари се отвори и книгата на жалост, на која граѓаните ќе можат да го изразат своето сочувство и тага. Ви благодарам. Жално е што сето ова се случи во Кочани и дефинитивно Македонија е обвиена во црно со ова. Се приметува во секој град, општина, село. На никому не му е сеедно, дури ние сега на еден состанок со UNDP размислуваме и нашите активности планирани кои ги имавме по повод 8 април да ги намалиме во минимум, за да, еве, покажеме дека сочувствуваме со семејствата на загинатите и семејствата на повредените. Во тој повод предлагам, како градоначалник на оваа општина, која сите знаат дека не е кој знае што богата со буџет, но една скромна сума од 300.000 да се изгласа во Советот, за да можеме да помогнеме на тие семејства кои се засегнати со оваа катастрофа што се случи. Во ред, благодарам, градоначалник, на искажаното сочувство и предлогот на одредбата на буџетските средства. Доделување на финансиска помош за настраданите од буџетски средства во општина Кочани од 300.000 денари, ја ставаме на гласање. Кој е за? Констатираме дека е едногласно усвоена одлуката за финансиска помош. Бидејќи го исцрпивме предложениот дневен ред на оваа комеморативна седница, ја затварам оваа седница и ви посакувам добро здравје, да се видиме за добро и да повикувам сите во центарот во општина Шуто Ризари да се потпишеме на книгата на жалост, каде што ќе можеме да изразиме сочувство и да го пратиме, нели, на семејството. Ви благодарам.